Мамо, мамо, брат ми падна во водата. Овие зборови кренале паника во прифатниот центар за бездомници Чичино село во Сарај. 2,5-годишниот Мелхим вчера попладне си играл со браќата и сестрите покрај треска. Се лизнал, паднал и брзата вода веднаш го однела. Оттогаш му се губи траг. Раскажува низ солзи неговата мајка, која повеќе од 6 години живее со петте деца во овие бараки. Јас бев едно време со нив, бебето беше во рака со мене, само еден круг што свртев до тука, до таму дојда со мене, и детето го дадов за мојата кирка, бебенцето, и кога се свртев, девојчето почна да вика: „Мама, мама, брат ми го нема, Милки, падна во вода.“ Луѓе сите што ќе не слушат, ги молам од моја страна да ми помогнат да ми се најде моето дете. Кај да е, да ми се донесе дома да го видам, бар за последен пат да го видам. Од 18 часот вчера попладне, по исчезнатото дете трагале и станарите на Чичино село и полициски тимови. Потрагата продолжила и денеска. Од МВР велат дека се пребарува теренот до устечението на реката Треска. Сите, сите сабајле, чич сабајле шетаме, од тука нема ни дете. Треска тече покрај Чичино село. Жителите велат дека лесниот пристап до реката претставува опасност за нивните деца. Овој прифатен центар е под капата на Министерството за труд и социјала и во него живеат 65-мина станари.